Гужва пред банкоматите во Штип, пензионерите по брза да ја извадат пензијата повисока за 600 денари. За некој килограм сирење, за други кутија лекови. Пензионерите велат дека овие пари нема да сменат ништо во нивниот скромен пензионерски буџет. Покачувањето треба да биде најмалку 5000 денари, за да може да се купи барем нешто и да се помине месецот. Со сегашните примања, пари велат има само за лекови, сметки и најосновните производи за живот. Ке не знаеме што да правиме со тие пари. Има шанси да останат. Зашто 600 динара дава 10 евра, едно кило сирење е 560, едно кило сирење завршава. Ја ви кажа 78 како на владата, ама нема ништо. Тоа е голема работа се покачат. Ај, за ники качат, за нас нема да го. Абе, тоа многу и ќе направиме вили, ќе одеме по одмори. К-15 едно време ни дава, са и тоа не дава. Шо друго? Па треба бар по петилдарки да качат. Шо ќе правиме со 2-13 000? Па, ја сега зема лекарство, 2 000 дарки да даде. И друго ќе купам, шо ќе остане? Струја да платиш, вода, телевизор, се пак. Да ти кажам, многу малку е тоа за нас. Они може да си покачат, да речеме, нивните примања 78%, а ние ги качуваме по 5%. А пензиите си многу ниско ниво кај нас. А стандардно на живото ни многу се зголеми. И тоа да речеме да купиш едно кило сирење е негде околу 500 до 600 денари. Или горивото беше на времето 15 денари, а сега е 90 некаде. Тен, може и ќе не останат на година. Абе, шо работа е, ја не знам што пензи и пензи, пари не е 600 денари, 10 евра. Шо те сеќе потрошено 200 евра? Во купи, оно купи, шо? А они си качија там, многу ги гане за сиромаси. Мали са пензи, тема добро, бе. Кој како има, така ќе троши. Јас си прелагодувам мојата пензија спрема можноста. Тоа што колку е пензија, толку си земам, јаде и. Пензионерите добија повисока пензија за 5%, согласно податоците на Завод за статистика за стандардот на живот. Усогласувањето на пензиите се прави два пати годишно, во месец март и месец септември. Моментално пензионерите добиваат и помош од 3000 денари, а за линеарно покачување на пензиите постојано протестираат на улица.